Учениците и вработените во Основното училиште Малина Попиванова ја заокружуваат третата деценија од постоењето на образовната установа. По повод патрониот празник, вообичаено подготвија свечена програма, со која се представија пред кочанската публика, која дојде во Центарот за култура Бели мугри. Необични музички точки, хорски композиции, модерни танци и кратки драмски текстови беше дел од талентот што го прикажаа учениците од сите одделенија. Одличната подготвеност и вкомпонираност на програмата постојано беше наградувана со бурни аплаузи од присутните гледачи. Тоа беше причина за задоволство и кај првиот човек на училиштето. Оваа вечер училиштето, Основното училиште Малина Попиванова го прослави своето 29-годишно постоење. Академијата протече во најдобар ред. Благодарам на колегите кои дадоа сѐ од себе за да створат ред, а бидејќи имаше голем интерес за оваа академија, мислам, на мислење сум дека дел и од оние кои сакаа да влезат останаа пред вратите на Домот на културата Бели мугри. Во свечената програма по повод патрониот празник учествуваа учениците од ликовната, драмската и јазичната секција. Во фоајето на Центарот за култура, ученици кои се членови на еко одборот во Малина Попиванова подготвија и еко изложба. Необични кукли, животински форми и други рачни изработки, при што се користени отпадни материјали што можат да се рециклираат, беа дел од експонатите на изложбата. Утрово во дворот на училиштето беше положено свеже цвеќе на бистата на патронот Малина Попиванова.